Прашуваме колку чини денес да си жена. Пари, нерви, очекувања, прифаќања и осудувања. Тоа е стварно малце негативна страна во денешно време за жените. Многу порано повеќе се следува, повеќе внимаваа се. Денеска мажите се на прво место покоректни, поредовни и повеќе мислат на себе отколку жените. Збореа едно време, сум била на пластика, сум била на ова, сум правела, сум се тегнела, а јас сем ова липосукција што имам направено, ја немам ништо друго направено. Жена престанува да се оптеретува со тоа како изгледа кога се прифаќа. Како не се омажи до сега, Драгана? Затоа што има многу А високи критериуми. Да. Подобро да сум сама и среќна, од него ли со некој и несреќна. Не му переш. Тоа е тоа. Ама додека размислуваш, Види го. Зашто една жена треба пред да отиде на одмор еднаш годишно да се депилира? Па ти не се депилира за одморот, ти се депилира цела година, ти се гледа сама А, извини, извини. Убаво си прават, они само за одмор се депилираат и кога треба иначе вака секој како за Нормално. А ти од искуство да не тоа го кажуваш? Па не гледам Газибаба, Водно. Слушај, И исто Снежа. Снеже, Снеже, Шар планина. И па како? Скопска Црна Гора. Да ги коментарите инаку како? Обратно е. Ти иско те слушнав, искоментира зошто мажите изневеруваат. Многу често мажите изневеруваат со понесредени. Па нормално. Не баш, да. Ама види, ако жена ти дома не се средила, кој што вика он со кашкавал под нокти. Како бе сака таква несредени. Да, да. Е, замисли да целата угона. Си сакаат да, несредено. Гладко пак. Овозможено од Минт Финтек групација, P2P, Осоговски млечни производи. Поддржано од Лимак Хотел, Прохигиена, Ладрија, Захарчев винарија, Лоренти, Флорадикс, Сија Flowers, Кенди, Бела Пац, New Age. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре дојдовте во нешто конкретно. Денеска прашуваме колку чини денес да си жена. Пари, нерви, очекувања, прифаќања и осудувања. Се вели дека жената секој ден е помеѓу она што е и што би требало да биде. Па затоа ќе прашам за кого жените се средуваат и внатрешно и надворешно. За мажите, за другите жени или пак за себе? И во суштина што бараат? Внимание или пак бараат вредност? На оваа тема зборуваме со: Тој е пионер во стилизирање на јавните личности и човек кој постави нови стандарди во нега и изглед на коса. Сретен Костиќ. Таа е модел и медиумска личност, препознатлива по искреноста и ставот дека вложувањето во себе не е срам, туку избор. Драгана Спасовска. Таа е харизматична пејачка, беше водителка, а најмногу ја препознаваат како најубавата насмевка на Југославија. Таа е поранешна мис, прва придружничка на Македонија во Југославија. Титули што не се забораваат. Вики Среброва. Таа е стилистка која облеката ја претвара во израз и став. И долги години стои зад имиџот на Антонија Гиговска. Викторија Бурсаќ. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дошле, драги гости. Добро ти најдов. Добро те најдовме, драга Снеже. Како сте ви? Топ. Топ, а? Добро. Супер. Ќе почнеме прво со прашањето дали пуно кошта денеска да си жена? Дали нерви, дали парички, што кошта? Кој ќе одговара? Ајде, кој ќе, Вики, ајде. Ајде, Вики. Ајде, Вики. Крши го мразот. Ете, Вики, почни. Дали пуно кошта да си жена денеска? Нерви, за да си го створиш името жена, значи прво треба ова да помине, нели, време, искуство, енергија, љубов и нормално изглед. Така. Тоа е жена. Така, добро. Ајде. Ајде. Ајде, Драгана, дали чини многу да бидеш жена денеска? Здраво прво на сите. Се согласувам со тоа што Вики го кажа. Мислам дека доста чини да си жена во денешно време, затоа што сето тоа е енергија, пари, инвестиција. Секој ден треба да бидеш најдобра верзија на себе, како човек да се изградиш како личност. Не е лесно да си жена, така да Кошта многу. Кошта, пуно кошта. Така е. Ајде, Вики, па после Сретен, затоа што тој, ти си ни денеска струката. Ајде. Затоа што низ твоите раце колку жени поминале, бре. Само снимам да видам што да кажам после. Кажи, да, да. Ајде. Ти си, Сретен, како у харем сега, ма мини харем, разбираш? Супер ти е. Ќе те чуваме. Дали сметам дека чини многу да си жена? Да. Дефинитивно. Сметам со тоа што, еве, ќе се согласам и со Вики и со Драгана, меѓутоа мислам дека за да една жена биде комплетна треба многу да работи на својата внатрешна убавина и на својата интелигенција и пред се емотивна интелигенција. И дека тогаш може да биде комплетна, инаку мислам дека убавината кај повеќето жени, барем еве ќе кажам во Македонија, некако е по дефолт. И малку ако се негува, мислам ние имаме многу убави жени тука. Одлично. Тоа е На моето почеток мислење. ја освои публиката. На сам Истото старт. тоа ми го зема она зборот, сакам да се надоврзам, затоа што џабе да бидеш надворешно убава, ако внатрешната убавина, ако внатре и духовното Зрачи. него и не зрачиш од внатре, џабе и убавина и се, џабе и гардероба и пари и се. Друго, жената мислам дека е скапоцено нешто, затоа што е столб на секое семејство. Жената има сосема друга улога во светов, не е само убавината, не е само да биде жена на сопруг или па да биде убава и се, него и фамилија и деца. Е многу поголем товарот и цел товар, вие сосема, вие други суштества сте, во позитивна планета. смисла. И така да е секогаш, еве, и уште нешто што со години го зборам, дека ја да се прашам би ставил жена, сега имаме жена претседател, супер, и жена премиер, што повеќе жени и општеството ми се чини многу подобро би ни било. Ајде. Сретен, јас Ама и ја купи публиката. Се договоривме Ама тоа ваку. навистина го мислам, значи не е сега дека тука па Да, не, да, си да. кажувам ја тоа што Одличен, сакам, си го одличен. кажувам. Се кажа. Се договоривме да не бидеме многу озбилни, нели, малку да си дадеме Ова е уводот сега. Едно Вики, овако. јас и ти Не, не, јас кратко, сакам да јасно. кажам, да се надополнам на тебе, на она, а без жена не се може, значи, всушност, нели постоеше една узречица, жена е зло без кое се не може. Да, Вака има, жена е нужно зло, без нејзе не се може, а со нејзе многу тешко. Не, добро. Не, да, Зар ти звучи злото тешко, мене е? ми смета. Помири се со време. Ние сме ветерани, па знаеме. Ова нема тоа си поговорки некои. Не бива зло. Дај нешто друго. Друга потреба. Да прашам, дали жените или мажите повеќе плаќаат во денешно време за да бидат убави? Па сменето е за разлика од порано, кај што жените многу и тоа е стварно малце негативна страна во денешно време за жените. Многу порано повеќе се средува, повеќе внимаваа се. Денеска мажите се на прво место покоректни, поредовни и повеќе мислат на себе отколку жените. Жените некако се запоставени, за разлика од порано. Да, во нашата професија, сега кажувам како било порано и сега. Стварно? Тоа е факт, да. И уште еден факт да ви кажам, што денешните млади, зборам, значи тинејџерки и така, нема девојки до 30, еве да кажам 25-30 години, многу помалку обрнуваат внимание, сите се немаат свое ја, сите се униформирани. Една црна со долга коса, сите се цело друштво со црни коси долги, една така, Не мислеше сите на така. тебе? Не. Не, не мислам така ми се говори, да. Една си тука со долга. Немаат свое ја и не сакат да се двојат од другите, да имаат свој стат, свој имидж, некој посебен или нешто. И не толку се одржуваат, сега повозрасните жени во години повеќе обрнуваат внимание и доаѓаат за разлика од младите. Ајде. Да. Викторија, ти како гледаш сега? Посредени се, посредени по, да. Стварно. Зборам генерално, не е сега за Дали секоја може јас честна Ајде, да ајде, се за надоврзам? косата ќе погоди сега. Да, готово, сега ме фати, кој што викаат во Бугарија, на къс пас. Ме фати на къс пас. Што е тоа, преведи го? Па не, нема некој препат. Да, На препат. Да, да. Толку те На къс препат. На къс пас ме фати. На препат. Според мене, пошто јас живеам долги години во Дубаи, и мислам дека и младите, исто така и возрасните, секој се негува, особено таму е веќе како тренд да правиш операции, Но се согласувам со тоа што тој кажа дека секој сака да личи на некој. И пример за мене бугарките, сите се копија на некоја друга. Значи истиот нос, истиот доктор, ако некој стави екстеншн, одма мора да имитираат гради. Градите, затоа уште треба да уште е трендот со големи гради во Бугарија? Па, се уште не само таму, и во Дубаи. Па кај нас нели нема тренд на големи гради, нели сега ги вадат градите. Ама тука никогаш немало, но таму веќе е претерано. За мене што е too much, е too much. Има на устни. Да, тука кај нас? Да, на устни, да. За мене малце треба да бидеш. За мене малце треба да се разликуваш како. Дафталиџе. Баба Нежа. Да ти кажам кај живееш. Ама не излагаш од дома, и само у студио и дома. Да доврши, чекај, нека доврши. Ме заклучуваат дома. Според мене, јас сум за корекции, како што многу пати знаете, сум кажувала колку корекции имам, но исто така градите си се мои и би сакала да направам пример корекција да ми бидат помали. Никогаш не би го направила тоа што сите тоа го прават. Зашто да ги направиш помали? Затоа што, знаеш како е, една жена, тоа што имаш, ако примерно немав, сигурно ќе сакав да ставам силикони. Жената е таква, никогаш не можеш да удоволиш на една жена, секогаш сака повеќе и повеќе и тоа што го има, тоа што го има не го сака. Па погледна, бараш друго мислење. Барам друго мислење. Не, тоа што го има не го сака. Јас и устата ми е исто натурал, градите ми се натурал и не е нешто што како мала ми било комплекс. Дека имаш голема уста? Па да, како мала ми беше комплекс. Јас и сум го кажала тоа во едно бугарско интервју. А сега е тренди. Сега те гледаш, па ти дојде модата, што? Тоа беше затоа што мајка ми ми даде многу голема мотивација кога бев мала, ми ја посочи Анџелина Џоли и ми рече: "Види Анџелина Џоли каква е и каква уста има." И исто, ете, сега сум благодарна за тоа, но како мала ми се исмејува и за тоа. Јас во други интервјута и на подкасти имам кажувано дека сум била како дете булинг и затоа сега сум си своја на своето, со свој став и го правам тоа што ако многу луѓе го имаат, јас ќе одам опозит. Така сум и со Вади, значи вади градите, вади. Не, немам што да вадам. Моите да ги смалам. Да ги сече. А устата не знам како би ја смалила. Порано ја цртав со пудра, ја правев малце помала да, Боже. Да. А Вики, друго мислење бараме. Овие двајца кажа. Вака, моето лично да речам, мој личен впечаток е дека и жените и мажите сега се изедначија во нега. Претходно некако мажите не толку инвестираа во нега. Меѓутоа сега е супер што ете се разбуди свеста. Во право е Сретен, се согласувам дека можеби жените кои што се од, сега да не речам постара генерација, еве до моја генерација, повозрасни, повозрасни, да, дека останато тоа, да кажам, како еден вид на култура на живење, да го наречам, да внимаваш на себе, да се негуваш, да се одржуваш и така е дека има, да кажам, една екипа на млади девојки кои што стварно се унифицирани и кои што малку се запуштени, тоа што го кажа. Но она што јас секогаш го преферирам е да се биде автентичен. Добро. Така. Значи, дали дека јас можеби сум во суштина уметник по професија и цел живот сум била во тие, да кажам, кругови кај што се негувало и се потсилувало, нели, да бидеш автентичен, можеби ми е останато тоа како трага. Меѓутоа, дефинитивно сакам автентични луѓе. Не е битно, нели, дали нешто ви недостасува, не, секој од нас има нешто во што е добар или нешто што прекрасно му стои или што е специфично за него. Мислам дека тоа треба со помош на еве луѓе кои што се во естетика, како Сретен, како мене, како шминкери, дизајнери, стилисти, само да го подсили, а да го сокрие тоа што да можеби се двојат на некој начин својот идентитет, они се без идентитет. Што се однесува до корекции, до корекции поддржува, меѓутоа се до степен кај што имитира природно. Значи се она што на нормала. Да. Истото, да. Извини, дали можеш да препознаеш ја што имам? Ќе ми треба време. Имаме шминка, значи докторот добра работа си одработил. Да, што ми треба време, добра работа завршил. Така се додека се имитира природно, ми се што е предимензионирано и преголем волумен, мислам, не е добро ни, Too much, да. ни на помлада возраст, а кога ќе подостареме, тоа почнува и да, нели, да си го Еве, зема својот така. Ајде, Да, ајде, јас да Вики, се надоврзам на тоа, природното што е природно, еве, јас сега сум природна, на пример. Ова, порано кога требаше да настапувам, ставав многу шминка. Сега немам, имам само кармин и имам малку римел. Значи, нормално малце, али тоа е воопшто немам никаква, се е природно. Кога бев млада и кога бев манекенка, многу патев што имав многу мали гради, нели, и бев слаба целосно, нели, тоа. А сега патам што во овие подминати години, па ми сметаат што се пораснати, да. Па како, значи, да, еве, ќе дочекаш, значи. Ја го имам најубавиот број, да ти кажам. Како стари све расте, гледа носот колкав ми, нема колкав нос. Снеже, седмица, број на љубовта, и додај нула и тука. И, па таман, значи, да знам. И сега ете така се гордеам што повеќе се негувам онака природно. Всушност не се ни негувам, нели, велат, жената кога ќе се разбуди сабајле, тогаш треба да ја видиш онаа правата неизина природна убавина. Јас сакам да се пофалам дека тие комшиките што ми доаѓаат на кафе и ми викаат: „Леле бе, Вики, што си убава, и од сабајле си убава.“ Ама од душата ти убава, да си се фалам, да, па да, и внатрешна убавина. Плюс тоа, можам да кажам дека и косата ми е природна, еве сега му викам, па ова е седо. Стварно? Мојата коса е ова. Значи, се е природно, не, да, браво. Не, малку керкам и овде, пошто викам, ело, немој да се ово, да те малце подотерам, само напред, ама се е ова природно. Ама тоа е до сигурноста и до тоа што веќе си ја знаеш вредноста, нели? Колку вредноста е таа која што Збореа едно време, сум била на пластика, сум била на ова, сум правела, сум се тегнела, а јас сем ова липосукција што имам направено, ја немам ништо друго направено. Значи, тоа е она што велиме, штампата што све прави баук од нас, естрадниве, ова, уметници. Значи, еве, липосукцијата на подбрадок, тоа е малку ми се утна работава, затоа што имав главоболка, па да ме олабават и малку се згужва ова. Друго, бев на корекција и затоа они викат во Хрватска била да се тегне. Кај да си Нема врска. Друго, устната ми е природна исто вака. Нели? Добро, се ми е природно. Се е природно. Добро. Ти, све ли ти е природно на тебе? Се ми е природно. Ти природно, добро. Ништо немам, ама, за до сега. И за сега. Сега, па добар си ти, да не прашувам за годините, кога И на мене така. Кога расте носот, за да знам и ушите. До крај и ушите и носот, да, до крај. И ноктите, рече. Добро. Така да. Дали може јас да кажам, мене трепките, косата ми е природна и ноктите. Да, и устата и градите ги заборавив. Имаш сѐ уште контакт со природното, супер си. Добро. И устата. Да, устата, градите. Значи да резимираме, женски вака. Така. Не е секогаш колку и да си убава, колку и да си аутфит и да си средени во дијаманти цела, ако немаш енергија од внатре, ако Така е, немаш бе, нешто зато цело време духовно ти тоа го збориш, и таа така е. позитивна енергија и таа аура да те џабе ти е све. Значи празно е кога гледаш празна девојка, убава, згодна, празна е, џабе. Ти се случува да разубавиш Тоа зборам девојка? генерално и за жени, и за мажи, и за се. Молам? Да ја разубавиш некоја девојка, да ја средиш све и да не Се е може да тоа. направиш, не е тоа тоа, не е тоа тоа. А има многу што се шармантни, што не се убави, ама Зрачат. Зрачат со сексипил, со женственост, со се, а не е убава. А повеќе те пали од таа убавата. Видиш ли, Јас тоа се било, значи, согласувам не е се тука. убавина. Па еве, И јас се тоа, затоа согласувам. треба да ни го кажеме. Тоа кај со тоа зборам дека и за жените и за мажите тоа. Така, така. Еве во салон, сега ќе ви кажам Ајде. од порано. Многу жени доли, имав еден многу добар другар, манекен, згоден, убав и се, стварно е убав се. И вака, од жени, можем отворено ќе се зборам. Не се види го, колку е убав, кукла е, вика, да го гледаш, ама само да го гледаш. Ама со тебе сакам, вика, у кревет да идам. Ти ме палиш, Па, значи, толку е. не е секогаш таа убавина, него и таа енергија од внатре, шармот, нели, сите тие работи што да не се повторувам. Добро, а Затоа кога доаѓа кај жената таа самодоверба, во која што еве е сигурна во себе и може точно да каже, значи, таква сум каква што сум и таква се сакам, не ми треба, нели, дополнување, разубавување. Е, па тоа е што треба да работи на себе, не е само на изгледот, треба постигнала духовно да нешто, работи. Кога да. постигнала, И кога да, си така. усовршен како личност, како човек, кога си доволен од самиот себе и си среќен со тоа што си, дека си добар човек внатрешно. Според мене исто да се надоврзам дека ја и претходно имам кажано дека исто за мене све е енергија, што зрачиш, тоа привлечеш. Значи еден среќен човек му ја гледаш енергијата, кога е среќен човек, колку може и да е грозен, сите околу него ќе се свртат. Зашто? Затоа што тој се е таа добра енергија. Но, Точно. исто, според мене, и енергијата и да се грижиш за себе, ти ќе бидеш the best version of yourself. Еве мерило. Моите деца се многу возрасни, да кажам. Значи, 50, 51 година уште големиот. Па вториот 49, 50, да кажем, уште малце. Ќерка 46 години. Да, се живи здрави. Имам пет внучиња. Внуката ми е 23 години. Сите тие, значи, најмалото сега 10 години ќе полни и поред имам, нели, 18, 14, Види, па браво, тоа е богатство, така, браво. Е. И они викаат, прво тие не можат да сватат, не ги разликуваат појмовите, малите деца, што е баба, што е тетка, што е сестра. Уште не можат некако да сватат. И ти што си им, Вики? И Другарка. Ја баба Вики. А, баба Вики. Нана, нана. А порано баба Лики. Али моиве деца уште не можат да сватат дека ја сум им нивна мајка, е, ова. Ја сум им нивна другарка. Така, убаво. Така да, тоа е и мерило дека, ова, имам јас кој ми ја дава енергијата. И затоа сум толку јака. Браво, браво, одлично. Ќе се вратам пак на вредноста, затоа што ми е важно, затоа што обично жената кога си ја знае вредноста, знае и точно што да облече, така? Или не е така? Не? Не е така, ајде, добро. Не баш. Меѓутоа, што и да облече, добро се чувствува. Е. Ако тоа ти беше Да, да. суштината, но Кога е сигурна во себе? Да, кога е сигурна во себе, сакав да се надоврзам, ви беше убав муабетот, неќев да ве прекинувам, дека всушност жена престанува да се оптеретува со тоа како изгледа кога се прифаќа. Така. Кога ќе се прифатиш себе и кога ќе се засакаш колку што имаш капацитет да ги сакаш другите, а имаме и така ние како жени, тогаш се се менува. Мислам, јас сум прошла низ таа фаза и многу добро ми е позната. Види, во денешно време има многу флуктуација на информации. Интернет буквално изобилува со разноразни совети, идеи околу облекување. Можеме да видиме многу селебритис така од цел свет, па и кај нас, и можеме да се инспирираме. Меѓутоа, луѓето кои што се бават со јавна професија, кои што од тоа живеат и се постојано пред камера, дефинитивно треба да консултираат стилист. Да консултираме. Затоа што е многу опасно кога се бавиш со јавна професија да се потпреш на сопственото мислење околу тоа дали си добро облечен или не, бидејќи и тоа е наука, како и косата, како и мејкапот, како и сите други, да кажам, нешта. И ако сакаш веќе да си... Кои од јавните личности се консултираат со стилист, еве колку? Колку? Е, па не, сакав ја да се надоврзам и да, пошто и она знае. Многу ретко прифаќаат тоа дека они се знаат, секој си има своја работа, така, и треба да си имаш свој тим. Да имаш свој тим, тоа се ретки кои си имаат свој тим, него они се они знаат, не вака, не шминка, не фризура, не аутфит, ово, она. Зборам се естрадата. Тоа значи дека се премногу сигурни во себе или што? Премногу сигурни или па, нели, ќе станат звезди, па сега јас се знам, ти ли ќе ми кажеш? Ама тоа е непрофесионализам, Снежа. Поскоро според мене тоа е непрофесионализам. Да, да. Ама не зборам само за естрадата, зборам за сите жени, да, генерално, дали е моќна, дали има пари или... Ама не, види, ако ти си моќен и имаш пари, ти ќе си платиш стилист. Ако си мудар, тоа работа и тоа знае повеќе од тебе. И ако веќе имаш, нели, финансиска можност, значи е привилегија да имаш стилист. Некој да те облекува, така се грижи за тебе. Тоа е, да не стојам пред Армани да викам немам што да облечам. Некако сум имала чувство наназад 18 години кога сум работела со луѓе кои што имале можност и им требало стилист, се потпираат на себе сами поради некоја его состојба, затоа што размислуваат од его. Така, така. Јас знам се, јас следам, пратам, доволно е. Меѓутоа не е доволно, нели, кога ни треба помош од лекар, одиме и го слушаме. И така се прават утките тогаш, да, тогаш се прават најголемите утки, и пак ќе кажам, и тогаш паѓа во вода. Или не доаѓа до израз вистинската личност. Може би е и убава, може би има и можност финансиска, што е супер, отвара простор за подобар и повпечатлив стајлинг, меѓутоа на крајот денот, поради, нели, јас знам се, завршува неприметливо или завршува катастрофално. Верувам дека и со косата е така, нели, со години една иста фризура. Да, тоа е и шминка, и фризура, и аутфит, да, но не менуваат некои, еве, и јас сум од тие кои што не менуваат. Така па, така па, тоа па, тоа и џаз. А јас сум за промени и секогаш ги терам, макар и да смени, смени, да се збори, да се прави, јавна личност си, па и да не си јавна личност, досадуваш и на себе си, и на другите, треба да им досадува, на мажот ќе му досадиш. Така, јас сум исто пати. Дали може? Не сум му досадила, бе, доста. Па не зборам за тебе, него за жени бе генерално. Мене гледаш, шретен. Не, значи, кога ме погледа, дали може да се надоврзам? Ајде. Јас би сакала да кажам дека тоа според мене е малку лечење на комплекси, затоа што човек кога е премногу... Кога не прифаќа? Да, затоа што види, секој си има своја професија. Нормално дека стилистот или е многу подобар отколку што јас сама себе би можела да се облечам. Затоа, ако имаш финансиска возможност, би си платила на некој да може да ме облече, нормално дека неговото мислење, ние ќе дојдеме двајцата до компромис што е најдобро за мене. Нормално дека нема да биде само како и он ќе каже сугестија, јас ќе кажам, ќе дојдеме до најдобро. Но тоа кога го слушаш егото да ти владее и кога мислиш дека си повеќе од другите, кога славата ќе те удри и парите ќе те удрат, тогаш веќе ти не допушташ никој и веќе е јас, јас, јас. Така, затоа треба некогаш егото на страна, сите имаме ние его повако, ама не сега да биде тоа, и некогаш круната да знаеш да ја ставиш на страна, а не си се за така да, значи, да имаш, да. Да се надоврзам. Мојата е дома. Пред дома ја зборувам кога, да, кога бев помлада, обожавав многу перики. Тоа пред 3 години. Да, да. И јас се мене, ја перики менував многу. Кога бев помлада, тоа пред 3-4 години се. Не, значи мојата емисија Вики Визија беше во таков стил, што ако е плава, мојата гостинка ја правам црна, и ако е црна ја правам плава. Едноставно се играме со ова боја на косата и со гардеробата. Не сакам да кажам, значи да не рекламирам кои ми беа спонзори, така? Не е окей. Ако ти дават пари, кажи. Имаш право. Така да јас сакав и пак мојата, ова, значи, беше, да кажам, узречица и препорака, ама тоа не вредеше, џабе испадна тоа од мојата уста, затоа што викат, уместо мажот да ја менува жената, порано жената да се менува. А, тоа знаеш за мене. Да. Што значи дека дојдовме до тебе. Да. И затоа јас перики, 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 џабе. Аха, да се менуваш. Ти се менуваш заради мажот? Да, да му бидам интересна, да бидам се различита. Ама џабе. Знаеш што мислам ја? Сега гледам јас кај сум ја утнала. Не важи, да. Ме просветли. Мислам дека вие жените не се менувате и не правите ништо за мажите, него само за другите жени, за инат на другите жени се вака. Ајде, но. Се средувате, па се правите све за инат на другите или да бидете подобри од другарките или од комшиките, све. Стварно? А мажот А баш сега мислам да дојдам со перика. Викам, леле, не ми чини косава. Ама леле, сретен ке таму. И сега, опс, ќе си го наговорам, ќе си го наговорам да ми ја среди косата и се испомачив ја самата, за да си ја направам да ја Значи, испеглам. Овој пат си се средила за сретен. А сакав да си ја ставам периката и мирна работа, нели? Супер работа, таа ми е убава, исто плава ми е. Ама поддржува сретен перики, зашто? Да, сретен да ми ја види каква ми е косата, за да знае што треба да ми направи. Ма ја заборавив дека денес... Да, ништо, ништо, готово. Иначе, ја, пошто сега и да кажам, со Сретен ние како се знаеме, од кога се знаеме? Од Илинденското востание. Бевме заедни игровци од Културно-уметничко друштво Орце Николов. Вики, ти како гледаш на жените кога се облекуваат? Се облекуваат за кого? За на Инстаграм, да не го повторам. Ама не, чекај, праша, она за кого се облекува? Јас строго за себе. Да. Јас сум имала приговори дури од, да речам, пријатели, Аха, зошто? Партнери. Па, дека не им е баш јасна мојата комбинација или прифатлива, но тоа сум јас. Јас се чувствувам моќно кога се чувствувам добро, сигурно, своја, автентична и тоа си го користам. Сулудо би било, нели, да глуматам нешто што не сум. А инаку, жениве, за жал, секогаш, пак ќе се согласам, изгледа професионална деформација ни. Исто мислење, види. За другите што ќе кажат, за доста често за партнерот да му се допаднат. Тоа, на пример, ми било чудно, сега излегува од она што е она, за да се допадне на За да му И на крајот тоа пак и тоа пак на крајот завршува неуспешно. Бидејќи, нели, се чувствуваш, одма се чувствува тој недостаток на самодоверба, на неавтентичност и пак неславно завршува. Затоа еве мој апел, само за себе и кога зрачите со сигурност, привлекувате све што сакате е ваше. Така да. Ајде, добро. Уф, тоа е моето моџо. Сигурен во себе. Една моја клиентка, исто само супер, нема вези, сега мажот, нели, балкански менталитет, она да била плава, долга коса и плава, и плава, и плава. И она све пробува, не може да биде, пошто не е квалитетот, ај сега да не зборам, и доаѓа преку глава и му вика, ама ова е вистина. Јас веќе плава нема да бидам со долга коса. Имаш плави долги, ја не ти у град, најди си мене, би заборави. Не ме малтретирај. Па така е. Чиста Тоа што им удоволуваат се за мажите. Ама има и такви кои што удоволуваат на мажите, односно се облекуваат за мажите. Не, Да поради, ја не велам да нема Веројатно некоја за да нота ти сега да си привлечен, не, да не се разбираме погрешно Не на твој погрешно да партнер. Меѓутоа да ти сега го менуваш својот идентитет, овој пример што го даде, ако ти се чувствуваш добро како бринета, по секоја цена да си блонд, за на некој да, нели, му Ја се знаеш што допаднеш, имам? мислам дека ја утнал жената човекот. Е, Убаво. ја пошто Ма не, жената го утнала мажот. Или жената го утнала да Не, мажот. не, еве ја Погрешен многу од избор. жените сум научил, имам многу добра школа и многу вие жените имате посебно тоа кефало и имате сосема друг мајндсет по и ја вака им викам како пример. Кажи му на мажот, ако има кратка коса, дека ти он сака да бидеш плава, така? Еве ќе пуштиш плава, долга коса и плава ќе бидеш. Е, сега ти сакаш он да има долга коса и шатирана. Ај, нека ти го направи кејфот. Не. Секоја Не. чест. И сега, на крај, им кажувам нив, ако те сака тебе како личност, дали си ти без коса, со кратка, зелена, плава, црна, каква сака, тебе како карактер, како личност треба да те сака, а не твојата коса. Браво. Така? Да. Е, А на крајот од и тоа денот треба да сами го ги сватат. бираат жените и обратно, Е, така? па да, каква е Сега, ама ако е одбрал ако си па плава. бил љубител на блонд, значи, шо правиш со мене? Ама не, може она била плава и после одлучила да е и он си ја сака таа истата што си ја А земал. тоа е друго. Нели? И сега он не ќе сака да Тоа се е, менува, да, нели? тоа се Друго, збориме тоа ние. па, да. Меѓутоа, многу Затоа што често па он сакаат нешто друго. Аха, па ја зима, а па ја бираат од не знам кои Тоа за себе себе свои си познати кажуваш нешто? причини, нешто Кој ја не, трето мажот и сака дугачка коса за се тоа мачат многу. Чекај, јас имам прашање. Ова, ти си слободна? Да. Слободна? Среќна и слободна. Дали Добро. имате Јас нешто за и нас? вие Јас сте- и ти си извинувам, слободна. да. Некој за Ники, нас? дали си И јас сум слободна. Freedom, freedom. Слободен. И слободен. Welcome to the club. Сите само јас. Само ти си друга партија. Јас само, и мене само Добро, ме ти си одржуваат. водителка, тебе ти се. Значи, Вики, до каде одиме, ние самците? Барал некој од партнерите да се смениш затоа што му се допаѓаш повеќе, да речеме, во фризура, во облекување или можеби ти ставале цензура затоа што сепак толку атрактивна, толку убава. Имало таков случај? И јас само да кажам дека никако ова од партнерите што не постојат, веројатно тие се плашат да ми бидат партнери. Аха, сега во моментов дека немаш Така партнер, да, така? па не, воопшто, значи дека јас доминирам, јас сум појака и во размислување, во се, и така да едноставно се плашат за да може да ми Секунда. се. Знаеш како викаат во Бугарија? На кој го е страх од мечки да не ходи в гората? Леле, добро. Сега, Што бараш гората? Така. Што бараш гората таму? Ако ги е страх од доминантна жена, да. не се за тебе. А имам желба да се појави некој што ќе биде доволно Јунак, а? силен, јак за. Што сака во гората Ти да сакаш оди. да бидеш проводаџија? Што не се плашил не, мечки. Не, Се шалам. Не, не, за муабетов, пошто има такви јаки жени, тоа што Да. зборевме дека треба Да. да има став. И тука има проблем, затоа што имав такви примери. Да. Не може да си фати добар дечко, Ау, добар нема фраер, шанси, све, поготово тука затоа на што ова се тло. плашат да дојдат до Теорија нејзе и нема. не помислуваат, затоа Така што е. викаат немам шанси кај нејзе. И вика после со некој муфјус ќе се фатам, што немам со кого, вика. Ама баш така беше. Ти за тоа ли? Ова е мојата тема, ме допревте. И моја, да, и Ме моја. чепна. Сериозно? Јас сум чепнав сама. малку. Следна тема, Снеже, сите од Чекај, нас. може ми се. Значи, може ли уште една емисија за 2-3 месеци И тогаш, на пасиш? Снеже, Така. нешто ти за себе да кажеш? Имаме добра хемија сите. Затоа Чекај да ми сметам дека дефинирам муфјус, ве молам да не се зезнете. Тоа е Не беше заборавај за изговорено од мечките ова, и значи, гората. А не, што значи муфјус? Каков е тој човек? Па, Кретен, идиот. Никаков. Никаков. Лигле, како да ти кажам, што да ти кажам се на Точно, македонски нема друго? тоа. Да. Значи, затоа не ти приоѓаат или што? Се сум плашат многу од јаки жени Да, и си јас викаат сум немам јака, шанси кај доминантна нејзе. И точно, и тој И не не само ни тоа, пробуваат, не вика нели? само нема Не ни шанси, пробуваат. него не се чувствува он доминантен и секогаш И сигурен, бира. не е сигурен, Да, да. бидејќи он не е во својата веројатно маскулина Комфорт енергија зона. доволно Да, јак. јак. И кога ќе види жена, поготово што има свое мислење. Боже, са човек. Е, па Зашто да се Тешка. трудам таму кога може Одма со влегуваш у некоја категорија тешка за менаџирање. И уште една работа, У значи јас сум секундата. во подминати години, нели, возрастни години. И малку е Ама тоа кој го потешко. рекол тоа срце? Ти изгледаш феноменално. Заборави Ти, ги благодарам. годините. Али јас што велам, дека ова тие на моја возраст што мене би ми одговарале, тие мене не ме сакаат, сакаат млади. Ау, да. Не се согласувам јас. И за, да, да, да. Е, ти бараш помлад, што? Не. А, што да му правам на младиот? Е, како што ќе си го рафнеш? Ама ти, Едукација ама ти, он ќе ти прави, не ти да му Он ќе ти прави. Тој ќе ти прави, не ти да му правиш. Не да немаш. Едукативен центар. Слушај, не, не, не. Се согласувам со Вики. Јас кажувам дека да. Јас кажувам дека од нив не можам да дојдам до Не можеш на ред да си исто. Не можам на ред да дојдам, затоа што сите сакаат младо. Аха, од младите, да. Сите возрасни сакаат млади девојчиња. Ама гледаш, убаво си кажа, се тука ти е грешката, ти си крива. Што ми е грешката? Па ај помладо да најдам. Е, па, нормално, па ќе ти, што ќе ти стар да си најдеш, што ќе ти прави стариот за рака да се држи. Така помлади ми доаѓаат. Да, може би тоа би било, молим. Што ќе ти е стар да се гледа ти за рака само да се држиш? Па може она тоа сака сега. Па види, романтиката уште е Ама романтика ќе си имаш ти. Да, најди си ти за романтика, ама најди си некој помлад и сите како млади, така и жените млади тоа. Не, јас ја разбрав, знаеш, после што ќе рече, види, ги заведува, малолетни ги заведува, ме разбираш. Ама не ти малолетни се ти адолесценти некој добар. Леле, немој, Сретен ќе одговара на крај. Од тоа би можело да бидам, да кога би била во друга држава, а не во Македонија. Е, тука е проблемот Балканот, што живеат за другите, тоа што она рече. Значи, ја треба да одам на друго место да си барам некој млад. Е, у Дубај, чекај да престанам бомбите. У Дубај, нели? Така. Срета нешто да каже? Сакав на Низа да се надоврзам за тоа сега што го кажа. Заработувам сам со овие 10 прсти. Така. Никој не ме рани, не ми дава, не ми помага. Значи, мојот живот е мој избор, што сакам ќе правам, нема никој право да ми се меша. Така. Нити се мешам во нечиј живот. Кога тоа ќе го научат овде на Балканот, секој за себе, тогаш се ќе биде поубаво. Тешко ќе го научат тоа. Нема никогаш тука да се научи, затоа што викаат вака, на комшијата да му е лошо, без разлика мене нека ми е лошо, ама на комшијата да му е уште полошо. Додека држи тој муабет и секој за секој има Тоа беше со кравата, да му цркне кравата на комшијата. Како велат, ние 50, ние сме 50 години, 100 години уназад од запад. Како? Сега е сменето. Не козата да му умре, комшијата да умре, а ја да му ја земам козата. Да му ја земам козата. Затоа јас се снајдов во Дубај, нека помине ова што има сега. Ќе не земеш ли бе, Драгана, чекам, ќе ти најдам јас, ќе те запознам. Може ли јас да дојдам? Сите се поканети. Вики ти во Турција, во Турција. Ајде да дојдам. Види, земи ме. Кар Турција, во Турција, во Турција ти. Карта за две, ама во еден правец, Вики. Во еден правец. Види, јас никогаш не патувам во два правца. И сега во Монако си земав карта за еден правец. Секогаш еден правец. За Дубај доаѓате еден правец. Тоа е оптимизам. Е, тоа е креатор. Не знае што ќе се налета, што ќе биде, како ќе биде. А јас секогаш у два правци, затоа има женски добри. Македонија. И он е сам. Абе, он ќе се он што ќе прави, ќе им прави фризури. Ја имам потреба од стилист и многу арапки таму да ги ушлајфува малце, така да ќе се најде работа за секој. Ако имаш број од Имаме светла иднина, Сретен. Имаме едно студио таму, одма доаѓа ти сите заедно. Средивме ние само Дубај да се средиме. Ако ме пуштат мене од дома. Снеже, тера и понатака да видиме. Терам понатаму со Дај, заглавивме малце. Абе, се уморивме од оваа. Не, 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 па добро, чекај да најдам до кај сме. Ајде. Муабетот е со комплиментите, затоа што многу значи кога ќе се добие комплимент. Најчесто викаат, нели, сакам комплимент од жена, но ние жените не знам колку сме искрени кога ги даваме комплиментите, иако така изгледа, нели, колку си прекрасна, колку си убава. Зависи од жената. А позади, нели, дури некогаш сум била сведок и каже дека е убава, за да ја излаже. За да ја излаже. Да, позади ти мисли сосема друго. Да. Меѓутоа, жена што ја знае која е, во своја енергија, со самодоверба, автентично, не го прави тоа. Тоа го прави жена која што е несигурна. Така. Ама се случува, нели? Се случува, ама се се чувствува. Аха. Љубовта, омразата, неискрениот комплимент, се се чувствува на некое мета ниво, така? Она inner gut што викаат не лаже, така да. Така. Ти си осетила такво нешто, да? Апсолутно, да. Апсолутно, И како да. ја препознаваш и што и враќаш? Тука на ниво на стомак. Ништо. Скип, next. Браво. Небитно. А кој е најубав комплимент што ти го дале тебе? Не мора да е Дека изгледам помладо за годините. Од што ги кажувам годините кои ми се. И од мажи и од Кажи жени. ги сега ти, пошто јас ги кажам. Е, ќе ги кажам, еве, у мај 39. Ајде. Браво. Роден ден ми е, вие што слушате, купете ми поклон. Е, Ако си е, тоа тука. ми се свиѓа. Да, и пратете ми букет, зашто никој ми нема пратено. Јас знам кај живееш Да. и ќе ти дојдам на кафенце со Обавезно. И букет ќе ти пратиме, добро. Дај ми адреса после емисија. 9 мај ќе ти дадам, се, не. проблем. Заедно ќе одиме. 9 мај, победа на фашизмот. Добро. Затоа сме Викторија. Да. А, да, Викторија, видиш. Гледаш ли? Тебе кој комплимент ти бил најубав до сега што си го запаметила во животот? Не мора да е за изглед, туку може да е Па, мене секогаш ми даваат комплименти, искрено, затоа што, еве, она внатрешноста кај мене повеќе зрачи. Да. Така да, ти, леле, Вики, ти си душичка, ти колку си со позитивна енергија, ајде само тебе да те гледаме, затоа што ти, ова, зрачиш, се смееш, искрена си, отворена си, не глумиш и така. И тоа сум јас, така да не сум забележала нешто да ме Истото. Истото, Истото, не ме праша, истото Не се повторам. Така, добро, а ти? Одговорив ја, да. Добро, чекај да прашам, значи за жените меѓусебно кога си даваат тамо комплимент, која е една на едно во столче, друга на друго во столче, приметуваш дека некоја некого ја зеза? Приметувам. Е, само што сум гледала. Зашо си се здебелила, само ми е сега. Мислам, ама ја, абе, убаво ми е, здравје да имам, супер ми е. Добро. Добро, кај Вики ќе те препорачаме после за ако треба, да, да, да. Кој што прави кај мене сите. Сите кај тебе. Да. Значи викаш дека се препознава. Се препознава, убаво си кажано, се препознава точно. И не е точно дека сите жени кога даваат комплименти го мислат дека е вистински, дека е искрен. Не. Не. Да, така да. Вие ми рековте дека сум убава. И сега не знам што да Зависи што осети. Што почувствува тоа? Одговорот е у тебе. Очињата, знаеш како ти се, како кладенчиња. Толку се бистри, толку убави, значи, кога ти ги погледнав очиња, многу. Ама чекај, не ти убаво кога те лаже човек, а убаво ти. Те лаже тебе ти убаво, па што сакаш? А како беше кога се појави сега со ова? Кажи нешто, драга, па макар и лага. Сретен све би изнакажа. Маш ти ова, ти ова, не ти рече, не, не, само ти рече, може му досадиш на маш ти едното исто, не ти рече. Е, па, тоа убаво. Значи, не мислам на тебе ништо конкретно се, не ништо, ништо, ништо. За прашањата одговарам за жени. Све е тука нешто конкретно. Значи, те лаже, знаеш дека те лажат, ама убаво ти е. Така, е, па, супер, и готово, завршено. Добро, ти како си доживеала такви комплименти кои што не се искрени? Јас искрено и на мои слики на Инстаграм и во живо најчесто добивам комплименти од жени. Колку се искрени или не, не ме занима тоа, затоа што го прифаќам комплиментот и не обрнувам внимание дали од нејзина страна искрен или не. Убаво. Исто и со, не, види, исто и со, да, убаво ми е кога ќе го слушнам, исто и со донациите, кога треба да донирам за негде, јас не знам дали тие пари стварно ќе отидат за тој човек, но мене тоа не ме занима, затоа што јас знам дека од срце сум ги дала, што сака нека направи со тие пари. Така да, многу ретко сум добивала комплименти од мажи и некако ако ми каже а тоа сакав исто тоа. Да. Зошто? Повеќето не знам, жените ви на Инстаграм слики, дали има еден маж и тоа Имам некоја теорија, ама не знам дали е точно. Теоријата, ајде. Па има нешто што го имам приметено, да има како ти покаже наклонетост, маж или не знам љубов или ти даде валја комплиментирањето е тоа дека му се допаѓаш. Добро. Као да губи од сила, Се слагам, браво, Леле, во неколку пати како да губи од неговата доминација, а врска нема. Не разбира дека ние одма се претвараме у беби, онака јадеме од рака кога ќе добиеме комплимент, внимание, љубов. Мислам дека е се мисли дека е над тебе или нешто. Но најубавиот за мене комплимент, мене не, дали они ќе ми кажат дали сум убав или не, ја имам огледало, кога имаш самодоверба, кога се сакаш себе си, нормално знаеш дека си убав. Најубавиот комплимент е за човекот кој што сум, за карактерот, ако некој ми каже: „Еј, многу добра особа си, мила си.“ Така. Нема ништо поубаво од тоа, мислам дека и за секој од нас. Релативно е убавината. Јас за некој сум убава, за некој не. Важно е кога ќе се видам во огледалото да го сакам човекот што го гледам. Ова ме замисливте многу за маживе дека не даваат комплименти. Да, да, може на времето во нивната природа. Давале повеќе за ова време сега. Кога шеташ по улица, додека да те освои, дава комплименти и после заборава дека. Па уопште сега и не ни дава. Уопште сега еве она живее Македонија. Некогаш им е страв да не помислиш, да. Може со дека чиста намера да те свиѓа или да, и да помислиш дека ти се удвара, дека ти се пушта. Дека сега јас зборев за оние што се удвараат. Погрешно, може и тоа да се. Не, не, јас зборев за категорија удварач. А, тоа е друго. Не за некој Ама, на пример, кога си во Италија или во некој од другите земји, значи се случува кога ќе помине убава жена дури да и викнат, нели? Еј, да. Ке бела, еве, мене сега ама тоа во Италија само. Снеже, мене во Монако никој не ми викна. Така да си не сме во Италија. Ти за тоа така ќе ни помине животот, Снежа. Монако е тоа, не Италија. Ама во Монако не ми викна. Тие се во коли, не може. Добро е, претходно Значи, како ми го испромовирам, онако ми иде сега од тука директно. Не, за Ема, ајде, ама и Вики да ја земете. Види, завршува. Јас кога живеев во Германија, никој не ме приметуваше, луѓе. Како не те приметуваше, Вики? Германците се ладни луѓе, германците се Треба во некоја екзотична земја, Дубаи, Монако, Турција, така, некоја поекзотична, азурна обала. Ќе се договориме. Таман имаме време на реклама. Летово сум Ибица, Миконос, Сен Тропе. Е, гледаш, и како не се омажи до сега, Драгана? Затоа што има многу А високи критериуми. Да, и за мене. А се плашат од тебе мажи. Да, ама види, подобро да сум сама и среќна од него ли со некој и несреќна. Да му переш гаќи. Ама додека размислуваш ти, види го па овој. Отиде, ама и да отиде возот, ја и на 50 сама можам да бидам среќна. Што ти фали на тебе, грееш. И на 50 сама можам да бидам среќна. Не, ама не е баш така. Со неколку мачки, 10, 15 мачки. Немој, немој, не е баш Ама јас само да кажам како Господ ми рекол, дека истварање на фамилија е битно. Па да, за мене е најбитно тоа, нормално, ти се раѓаш во овој свет за да не создадеш фамилија, но како Господ ми ја напишал мојата иднина, така нека биде по негова волја. Јас нека биде. Секаш, све прифаќам од него. Ја една многу лоша е бугарска поговорка што вика: "Някој чекајќи умрел." Не, не, да, по друг начин беше, ама ако ме и текне ќе ти ја кажам, да. Добро, вика. Снеже, кажи дали ние не сме топ 3 најинтересни гости. Топ 3. Во емисијава има реклами, малце пауза. Устава ни се исуши. Дај рекламите да се договориме, кај ќе идеме. Беше. И овде сите, ова што се екипава си се смеат, така да? И ни да си ги расположиш. Някој чакал, чакал и умрял. А, така ли е? Да си, да си научиш. Ама дај да поживееме уште малку. Не, не, ќе живееме ние до стотка со мои манифестации, ќе живеем, ще живеем и владеем с мажете. А, така. Ајде, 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 ајде. Пуштете реклами. Пуштете реклами. Со мажите. Стари да се Да живееме и да владееме с мажете. Ајде да живееме и да владееме. Да живееме и да владееме. Ајде. Само нека прозвучи нешто конкретно. И ајде да се вратиме, може? Вратени сме. И ајде. И еве се вративме после рекламите. Можевме малце да къснеме, да направиме план за патување. Не ни дава да къснеме, само за излоги ова, да. Драгана рече дека се отворени линиите за Дубај. Пакувај куферот, пакувај куферот, пакувај куферот. Пакувај куферот. Значи, мене не ми треба ни куфер. Јас да го спремам станот за три гости, окей. Да, да го спремиш. А Снежа, а ти? Или ти си ја во тука ќе ви давам поддршка. Зафатените. Она треба Welcome to the single. Да. Она треба со мажот да дојде, што ќе прави да дојде со Не, не доаѓа. Но нема службено патување, не мора, што тоа. Службено е тоа за снимање. Не снимаме епизода. Мажот. Како ќе бидат тие проводаџи? Проводаџи. Кој прв ќе се Треба да размислиш за една таква емисија. Мислам дека ќе биде многу гледана тука. Знаеш дека во Бугарија Кој прв рачунаш дека ќе се омажи од нив? Сега ќе ти кажам. Од кој нив? Ја мислам, еве искрено во емисија, секунда. Вака, Метузалеми некој. Вики прва. Прва. Јас прва. Она ќе Имам прва. некаков осеќај Да, за ја имам тебе, чувство, искрено, некој дека после до две емисијава дека ќе отвори. До две години те лапна. Да, ама ќе не викнеш на тоа забава А што чекај, по селата мажите? Никако, нема села во Дубај. Не. Дубај, нормално. Убава А, работа. за Дубај, ау, па дури таму треба да дојдеш со екипава. Сите ќе дојдеме. Па тоа збориме цело време. Само Дали викни може едно снимање, Лапче беше? Снежа? Едно снимање во Дубај да Значи, екипа, слушајте, слушајте, екипа. Слушај екипа што кажува сега. Има едно снимање во Дубај, ако сакате сите се Цела поканете екипа, да па. Прво направиме Вики, а ти сите. кога ќе се омажиш? Кога дал Кога ќе дојде Господ, време. не брзам јас. Е, ти сега за Вики кажа. Чекај, ти не ги кажа годините. Јас Да видиме 35, редот. сите знаат, 35. А, значи ти си на ред. Кажав 39. После ме, така де, да, де, затоа викам Најмладо втора. јаре. После сретен. Па после и она. 42. Те па таман и после него ќе го жени. Важи, нема грешка. Па лажам, лажам. Вики, жената е како виното, колку повеќе старее, толку повеќе Така. Да, ама ова се коси со она што го кажа Добила. Вики. Подалеку се Преска. важи. Јас се согласувам Абе, со тоа. види, искуството си го прави своето. Нормално, нормално. Чекајте да се... Море, море, Е, сега може да ми море. одговорите мене на едно прашање? Ај, се јас ќе буцкам. Ајде, ајде. Се договоривме. Ако искуството го прави своето и жената е како виното, зошто мажите повозрасни преферираат многу помлади жени? Е, ај, Затоа што браво. немаат памет. Браво. Немаат памет. Ај, Нека каже сретен вака како маж. Не можам, јавна емисија е, не можам толку убаво да се изразам. Не може црниот рок. Преска рече дека све ќе си каже, срце. Оти алкохолот, значи, не бива да го свари, нели? И му откажуваат органите и он автоматски не може да го свари. Да, разбрав. И затоа оди на пилече младо, јухица. Пилече мало, и пилече младо. Лесно се вари, братче. И на пилече младо крвта врие. Ме разбираш, крвта врие и одма е подруго. Е, па така, како се вари стар петел? Со денови се вари стар петел. И не се сварве. На шарко по нашите нела е, по домашно нела е, на друго, така? Добро ми помогнавте, ова прашање ми се разреши. Други работи. Нели? Други работи. Ама имаш ти, значи, млади момци имаш. Абе, види, Вики, сега што преска рековме. Како мажите сакат помлади жени, млади да бидат ова, така и жените си сакат помлади, шо? Зависи. Зошто да не? Па зашто не сакаш помлади? Види, вечерва. Чекај, рано ви е на тие години, збориме за нас. Какви се тие? Вечерва Вики ќе подразмисли малце и утре кога ќе се Кога се најбогати тие у Дубаи, кажувај да знае. Како? Кога се најбогати? На колку години се најбогати? Па кога, па цел живот тие се богати, млади, стари, све. Ама јас знам тие шеиците сакаат све млади, човече, не сакаат. Ама они сакаат и како тебе, вака блонд. Ќе ти кажам нешто. Ние не бараме шеик. Бараме ние човек. Ние нормален бараме. Не, нормален таму значи билионер. А, добро. Значи не мора да биде шеик за да... Ми се допаѓа. Да, не мора да биде шеик. Муслиманите се малце поразлични, така да ти не мора да бараш некој таков, билионери има. Значи, многу богат за сите убаво да живееме. Plenty. Сите убаво да живееме. Значи, богат најди си некој да живееме убаво сите. Сите ние овде да живееме. Да, сите убаво да си живееме богато. И ние сме ти пријатели. Па еве, јас ако добро се ми излезе добра прилика, сите вие ќе живеете убаво. Вие тоа. Да. Не заборавајте само тоа, не го заборавајте. Не заборавај. Снимено е, дојдовме до крајот. Ја Следниот муавет. Леле, ама зашто дојдовме до крај? Е, па дојдовме, ќе продолжиме во Дубаи. Затоа дојдовме до крајот. Не, Снежи, има многу други прашања. Не разочара сега, нели? Ама ние Ја ќе си седам овде уште, а, Вики? Ние можеме да си го доправиме муаветот, да. А има ли уште прашања? Имаме. Има, има, како нема? Значи, последното прашање ми е што не смее да си дозволи една жена во врска со женственоста и физички и ментално. Што не би требало да си дозволи. Значи, што не и одлета пилето. А, многу убаво. А каде тоа едно друго прашање со седа коса, со бркови, со недепилирани, Па нели кажавме тоа? Не, не беше, па прашањето друго си е таму. Јас на интервју тоа го имам кажано, ќе го гледаш. Дали е за натурал или за А, да, да, сега се негува оној натурал изглед. Е, тоа е многу битно прашање. Дали може да сакам Сретен да каже, прво да видам дали Чекај, дали може да одговорам? Прочитај го точно прашањето. Да, јас сакав на ова ново да одговорам. Па еве го, ова е сега. Чекај сега. Старото викаш прво. Чекај да го најдеме прво старото кај беше. Ќе дојдам да водам емисијата следниот пат ако е на патона. Да, да, да. Ама добра Има тренд цена. на натурализација од типот да не се чупа, да не се депилира, да не се фарба. Како ви изгледа на вас тој тренд? Аха. Никако. Red flag. Да се забрани со закон. Да. Ама ги има тие кои што не се депилираат, па дури она. Ама види, Тоа е знаеш, нехигиена веќе, тоа не е тренд. Да, Тоа е елементарна не нехигиена. Ти на А, себе вегите, ќе си да, ги мирисаш, ти на прават себе сега и нема да вегите, си нормално. окей. На себе ќе си мирисаш, тоа е нехигиенски. Значи, тоа е знак на не self-respect или на не self-love или себе сакање. Не сме за Јас тоа. во едно претходно Никако. интервју кажав зашто една жена треба пред да отиде на одмор еднаш годишно да се депилира. Па ти не се депилира за одморот, ти се депилира цела година, ти се гледаш сама А, себе. извини, извини. Убаво си прават, они само за одмор се депилираат и кога треба иначе вака секој како за Нормално. А ти од искуство да не тоа го кажуваш? Па не гледам Газибаба, Водно. Слушај, И исто Снежа. Снеже, Снеже, Шар планина. И па како? Скопска Црна Гора. Да. И после идеш вака со штипка да одиш после. Ама јас сега сум природно депилирана, реков, нели? Ама ти Ама тоа е Ама друго. тоа е веќе Не, не друго, збориме да. сега за Предноста тебе, на не добата збориме околу за Исто тебе. така кажав Збориме за дека оние што се, извини, што се уште владе она во недела пушти бојлерот да си избањаме. Така. Има Има и такви, Има, да. има, има. Види, и не можеш исто маникир или педикир да си направиш, пример, педикир ако е летно време, само дека носиш влечки. Ти целогодишно си жена. Јас тоа го А преку кажав. зима Е, тоа ноктиве да. вака. Да. Тоа ја обавезно. Целогодишно ти си жена и тоа Не е се за гледаат. самиот себе. Не се гледаат И преку. затоа мене кога го кажав тоа во едно интервју ме нападна, ама многу жени Као имаат работа за воспитување деца, ама ти имаш работа за воспитување деца, ама ти ќе најдеш еден сат за да се осетиш убаво во својата кожа, да бидеш привлечна за твојот маж, да бидеш И после не зашто само за мажите мажот, и си Не, бркаат. ја и многу Нормално. лош збор Е, ќе па. кажам, ако видам жена со не Ама има средени такви. нокти на нозе, а облекла сандали или папучи или не А знам што. кашкавалот од Не, пармезан. од овој Ау, мене ми се овчиов. повраќа, човече, нема. Од овчиов Озбилно, кашкавалот. Леле, мислам, баш ми е одвратно драго што сега само мене нема да ме руга, Е, затоа па, ма што има така си е уште Зашто ако нека не ругаат, ако Зашто да не ругаат ругаат? слободно. Само читај ги коментарите инаку, како. Обратно е. Ти иска да слушнав искоментира зошто мажите изневеруваат. Многу често мажите изневеруваат со понесредени. Па нормално. Не баш, да. Ама види, ако жена ти дома Сакам не се средила, кој што Ти викал сака, со кашкавал под слушам. нокти. Како бе сака таква Не средени. Да, да. Е, замисли да целата во Си вода. сакаат да, несредено. Влад со така. Како да не те извара, тргнете прво од самите себе, значи. Види А го како погодивте изгледаш него, и се. можда слабост му се. Или му си има нешто десно, Ајде има последното искуство. прашање. Па тоа беше последното прашање, значи Еве, не вака знае да си да Не, довршам не, не, за ова се прашање. врати Ајде, вака. сретен Ја на ова. познавам жени кои нивната природна седа коса веќе во години кога се, толку многу убаво им стои и тие жени се ете природни да не прават операции или да не се бојат или да не се, ама духот нивни внатрешен Има млад. кажува се, има толку моќ, они се толку моќни со таа да не ја приметуваш тоа. И е природно, значи зборам во граници се на нормала, не да се претера што викаш ти сега веги лукави, па не те боде нешто у очи, не знаеш што те боде. Па со косата, па недепилирани, тоа е веќе стварно и нехигиена. За тие негувани, а природно Така. изгледани што држат до себе на убав, тоа е окей. Ама малку се такви. Така. Ама Да, таму да е пак признам, тоа ја вегите духовното, нели? Со депил крема ги правам. Вики, ти си совршена, дарлинг. Вики, ти си by the book. Леле. Готово. Немаш. Ти си совршена. Да те немаше, требаше да те измисла. Добро, Човече, размислете бата. што не би требало да си Има ли дозволи уште? жената. Тоа е Може ли последното јас да нешто кажам? што не треба да си Ајде. дозволи, ама сакам да Е, ви дам ја прво не сакам подароци. да си Важи. Прво ќе ви дадам јас подароци, а вие размислете што е тоа, може да биде еден збор, може да биде една реченица, може да Па биде нема значи, да е еден што не е збор добро. Не, не, оддена. не, сакам да кажам што не би требало да си дозволи за да не изгуби нити женственоста, нити нели убавината, иако се менуваме со години. Давам подароци. Винцето кое што веќе го пробавте, значи Ау, чекај да си го темјаника, да, за Харчев, мала македонска винарија, повели. А за мене, Да, браво, за вино тебе си натаму обожавам, сите фала. ги имате, да, со Благодарим. винцето. Благодарам. Оди кашкавалче, Ти си пример за сиренце, поклоник. значи осоговски млечни производи. Ова е се за мене, да знаете. Се за тебе. Се за Ама мене. истото и ние го Па имаме, а истото ти и вие го реклама имате, кај тебе. да. Не, не, кај мене има повеќе, да Ајде, знаете. Златичко, ова е. Ама не сакаш? Ама, значи тука имате кенди, гледам дека имате, аха. А кашкавал обожавам. Кашкавалче, да, ова има. Ништо ако боли кичма, ако треба да се замачка, може да е. Не, се уште Ако не, ама се ете уште вакви не. веќе им давам ако треба. Да. Флорадикс, значи за добро варење, ја го спомнав црниов дроб, имаме тука значи артичока, ако имате проблем со варењето, и на луѓе, и на храна. Е, на нас што работиме со јавни професии, вака ни требат повеќе тоа. Рефус да ни дадете, Рефус, да. канти, пошто да ги Мерење. свариме сите. Ни треба Давам. многу. Благодарам. Прохигиена, значи професионални средства за чистење, не можете да ги најдете во продавница, исклучиво значи може да се порачаат Е, тоа ми се допаѓа. онлайн. Ние да. Значи само прскате и бришете, не мора тоа да се риба. Ау, Да, браво, да, да. убаво. Тие се Убаво. тие да знаете. Супер, Овде супер, има супер. женска Баш ни козметика, треба. ќе си видиш, ова е полупрофесионал. Аха, имаш hair wax, значи можеш да го пробаш и на муштери, па ќе кажеш како поминува тоа. Па волку, Лоренти, значи за волку вас. подароци до сега не Да. сме добиле Ама во една многу емисија. убави Нешто, од нешто. муабет. Не, не, не. И плюс да ја навикнеме Вики на толку подароци. Ама па чекај, А пак ќе срце ти на дојдеме ние за подароци, бе? И на претходните гости истите подароци им ги даде. Ама Каде сите ве сакам. Не. Не, не, не е исто, не. Не гледаш Не, ние добро. како да имаме еден повеќе. Кој? Ќе почнам од тебе, кој? И па Кој? на вас Не, ви следува двете. и патување во Дубај. На нив немаш. Тој ли е подарок? Па тоа е подарок. Тоа е од нејзе подарок. Е, Ние се браво, договоривме. Вики. Тоа е од нејзе подарок. Од секого А од по тебе? еден подарок. Ети. Е, толку ќе си не можеш да се Не, однесеш плюс до еден, дома се. плюс еден. Да почнам, значи, што не би требало да си дозволи една жена, ќе почнам од тебе, среќно можеш ти да завршиш на крај, затоа што Пак ќе речам, го имаш искуството со Да треснам на крај да завршиме. На крај да завршиме. Да завршиме емисијата. Да, ајде. Па, Викторија. Според мене една жена не треба да си дозволи да престане да инвестира во себе. Време, енергија, финансии и не смее никако да биде без свое ја. Значи, мора да бара да биде рамноправна во секоја смисла. Значи, зашто тоа го главата да инвестира? Да. Тоа и не и во надворешниот изглед, исто. Да не го потценуваме сега тоа само така, меѓутоа во на двете работи да работи во баланс. Тоа всушност сите го мислиме, нели? Плюс она што го збориме со Сретен, дека и внатрешноста, таа позитивна енергија, да секогаш да биде приоритетна. Затоа што таа повеќе мами него надворешност. Одлично, добро. Драгана? Јас мислам дека една жена не смее да си дозволи да паѓа прво под влијание на другите луѓе, да си дозволи да биде со маж што ќе ја омаловажува, психички малтретира, а нема да има право на свој избор, на свое јас. Не треба една жена да се задоволи со тоа што некој, дали фамилијата или некој, ти одредува како да го живееш животот. Значи, исто така да биде ограничена со тоа што еј, ми е страв да направам нешто затоа што комшиите што ќе зборуват. Исто така да не престане да се негува, затоа што мене ми е идол исто мајката на Ким Кардашијан на 60 и кусур години, како изгледа помлада од ќерката. И тоа некој кажува, окей, ти требаат пари да направиш операција, да, тоа е нормално. Но ти можеш и со домашна нега во 21 век, со многу малци инвестиции, со, пример, домашни производи, да изгледаш добро. Значи, ако сакаш да изгледаш добро, има начин и можеш да изгледаш добро. Така да жената е цвеќе, жената треба да се негува, жената треба, мажот треба да направи жената да биде shining, жената да свети. Вака така да ја гледа, вака. Нормално. И не треба да се помириш со помалце од тоа што мислиш дека заслужуваш. Затоа јас во моментов сум сама, затоа што јас знам што заслужувам и јас до мене го немам тој маж што може да ми го даде ни приближно тоа што јас го До тебе го имаш, ама не си свесна. Во моментов. А како да завршам? Што да кажам после се тоа што го кажам? Крајот го краси, Злато. Ти мораш да кажеш што не сме да си видел толку жени, Ајде. толку те консултирале во твоите години. Да. Се што сакав да кажам, нормално, они кажа и све јас што да кажам сега. Треба со еден збор да завршам нешто, а да не тресна многу. Не, вака, еве, да видам ова. Се ова што го кажа, само уште да додадам дека да биде своја, да биде своја. Па и тоа го кажа. Не. Сакав нешто друго, ми одлета, ама ваквото сега мислата ми отиде. Ми отиде мислата, видиш? Леле, Вики, Вики. Ај сега. Уби ме. Значи, нешто важно било, викаат, кога ќе заборавиш, важно било нешто, ептен јака поента. Многу беше, многу паметно беше, сега го заборавив. Ај ќе се вратиме. Ај ќе доснимиме после. Снежи. И се јавиш на Снеже, па ќе те намонтираат. Гласот отвара. Ај, добро, ај, вака може, за да малце се Од дома. Да биде свој, уште нешто паметно смислив, стварно, така мислев тоа да го кажам и одлета стварно мислата ме, па многу зборите се, 400, што да зборам. Еве да не бидат, значи да бидат, да биде паметна, да биде своја. Еј, добро. И да не се спонзоруши, што помалце спонзоруши. Е, тоа е најважно. Ама ние се гледаме. Цела Од Дубај се гледаме.